Во бугарскиот парламент и Министерството за образование активно се дискутира за воведување задолжителен час за доблести и религии од учебната 2026-2027 година. Предметот ќе биде задолжителен, но учениците и родителите ќе можат да избираат меѓу три програми: православно христијанство, ислам и етика и филозофија. Министерот за образование Красимир Валчев објасни дека целта е воспитување на добрина и граѓански вредности, со акцент на духовниот развој на младите. Според него, образовниот систем треба да ја засили својата воспитна функција, а религијата да се изучува од културна и историска перспектива. Часот нема да биде оценет и ќе се воведува етапно од прво одделение. Бугарскиот патријарх Даниил и главниот муфтија Мустафа Хаџи ја поддржаа иницијативата, нагласувајќи ја потребата децата да добијат духовна основа во современото општество. Патријархот истакна дека без познавање на сопствената вера и култура, младите остануваат без јасна духовна насока. Воведувањето на православна веронаука е особено важно за зачувување на националниот идентитет, традицијата и моралните вредности, што се основа за хармонично и стабилно општество.